Денеска заедно со град Скопје, но и пред се со јавното претпријатие Водовод и канализација Скопје, со целокупната нивна механизација и механизација организирана од страна на општина Карпош, каде што и приватни општествено одговорни градежни фирми учествуваат, почнавме со оваа офанзива на чистење на овој дел од општината и од градот. Како што знаете, овој дел често во минатото беше цел на палење, кој што дополнително го загадуваше амбиенталниот воздух во градот и во општината. На овој начин и со следниот чекор, кој што ќе значи целосно оградување и затворање на сите пристапи до овој дел, кој што се пристапи за механизација, ќе обезбедиме оваа зона од градот и оваа зона од општината никогаш повеќе да не се трупа со ѓубре, со шут, со смет и никогаш повеќе да не биде таргет на палење со што дополнително се загадува воздухот. Ја користам оваа прилика да споменам дека и депонијата кај мостот Газела неодамна беше затворена, на ист начин ќе се затвори оваа и во оваа прилика апелирам и предупредувам на некој начин до граѓаните. Секое несовесно постапување, секое палење, секое одлагање на шут, смет и ѓубре на несоодветни места, односно на места кај кои што не се организирани депонии, ќе биде најстрого казнето и санкционирано.